Добар ден, почитувани, следите на новата Телма амбуланта. Може ли жена која се лекувала од карцином на ендометриумот да стане мајка? Токму ова прашање во фокусот на научниот труд на професор доктор Глигор Тофовски, кој беше меѓу финалистите на 12-тите меѓународни медис награди во Љубљана. Кои се новите можности во медицината за зачувување на плодноста и надежта за мајчинство кај младите пациентки со дијагностицирани премалигни и малигни ендометриални лезии? Денеска гостин во Телма амбуланта е професор доктор Глигор Тофовски, раководител на оделот за инфертилитет и асистирана репродукција при Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство. Останете на Телма. Научните истражувања што ја унапредуваат медицината и грижата за пациентите беа во фокусот на 12-тите меѓународни медис награди во Љубљана. Меѓу финалистите се најде и трудот на македонскиот професор доктор Глигор Тофовски. Еве фрагмент од настанот. Свечената церемонија на доделување на 12-тите меѓународни медис награди за медицински истражувања се одржа во четвртокот во Љубљана, а ја отвори претседателката на Словенија, доктор Наташа Пирц-Мусар. Науката нема граници и е основа за соработка и напредок на општествата, порача претседателката Пирц-Мусар. Туди Луи Пастер je zapisal, da znanost ne pozna državnih meja, ker pripada človeštvu in je bakla, ki razsvetljuje svet. Zato je in mora biti znanstveno sodelovanje eden najmočnejših temeljev medsebojnega razumevanja, zaupanja, miru in trajnostnega skupnega napredka. Право на учество на меѓународните медис награди имаат лекарите и фармацевтите со објавени научно-истражувачки трудови во реномирани научни списанија со фактор на влијание повисок од 1,5. Меѓу финалистите на 12-тите меѓународни медис награди беше и трудот на професор доктор Глигор Тофовски, насловен «Онколошки исход и бременост по третман за зачувување на фертилитетот». Ова година наградата во областа на дерматологија ја доби Јелена Петковиќ Дабич од Босна и Херцеговина, во гинекологија Зденек Рушави од Чешка, во интензивна медицина и анестезиологија Хелена Остовиќ од Хрватска, во неврологија Берислав Рушка од Хрватска. Наградата за офталмологија ја понесе Леон Марковиќ од Хрватска, за педиатрија Михаела Рихтова од Чешка, за фармација Милица Бајчетиќ од Србија, за помологија и алергологија Либорија Луговиќ Михиќ од Хрватска, а за ревматологија Маркета Дудкова од Чешка. Меѓународните медис награди за медицински истражувања се признание што го доделува независна меѓународна стручна комисија за истражувачки достигнувања од 11 земји од Професор доктор Глигор Тофовски, специјалист по гинекологија и акушерство, е гостин во студиото на Телма. Професоре, добре ни дојдовте во Телма амбуланта. Честитки за тоа што се најдовте во најтесниот круг меѓу финалистите и за успешното представување на македонската медицина на овој престижен настан. Да, ви благодарам за поканата за гостувањето. Уште впечатоците ни се, да кажам, релативно свежи, пошто тоа се случуваше се минатата недела. Искрено за мене ова е големо признание затоа што навистина е тешко во денешно време и сега се дебатира на таа тема да се објави во научно списание, поготово од медицината, кој што има повисок импакт фактор. Тоа е генерално има специфична класификација, меѓутоа бројот на цитирање на определени трудови што се објавуваат во тоа списание, тука преднечат тие списанија што се занимаваат со базична наука, као Nature, Science, Blood и така натака, меѓутоа сите останати исто така имаат своја голема вредност. Ние во Македонија немаме списание кое што има импакт фактор над 1. Тука беше, да кажем, правилата за учество во оваа, така условно речено, за добивање на оваа награда, односно за учество во самиот конкурс, да трудот биде рангиран во часопис повеќе од 1,5 импакт фактор. Нашиот труд за среќа, затоа што тоа представуваше една стимулација од предходен заеднички состанок, односно една соработка што имавме со земјите од Европска
унија, иако резултатите се комплетно наши, базирани на нашата клиника, успеавме да го објавиме во European Journal of Surgical Oncology, кој што има импакт фактор 2,91, значи е високо реагиран во сите медицински часописи во светот. Колку време работевте на овој труд, на ова истражување и колкава екипа на доктори беше вклучена во неа? Да. Значи секој труд во себе мора да се одржи за да биде квалитетен, повеќе луѓе секој од свој аспект да го да кажам на некој начин да се внесе себе си во трудот. Најголем дел од колегите се гинеколози од нашата клиника кои што учествувале или во да кажам дефинирањето на случаевите или во следењето или во правењето на интервенциите, затоа што ова ќе го спомнеме тоа малце подоцна е специфична една проблематика, пациентите доаѓаат за едно нешто на клиниката, доаѓаат за желба за да имаат потомство и како случаен наод за жал се пронаоѓа дека постои некоја тешка преканцероза или карцином на ендометриумот на матката. Меѓутоа, и тука има повеќе луѓе што се инволвирани и од страна на патолозите, и од страна на соработниците од странство, да се изработи статистиката и се што треба како што да изгледа еден труд како што треба. Самата процедура на апликација на трудот, мораме да кажам и јавно, тој 5-6 пати беше враќан за да се сите финеси испеглаат, значи сериозните научни часописи имаат сериозна рецензија, значи не може тек така да се објави било што, проаѓаше низ неколку филтрирања за да го добие овој финален облик што го доби на крај. Значи колку време трае тој пат од идеја до конечно објавување? На пример, ќе ви направам компарација, и колегата што беше од гинекологија на самото делување на наградите ги следеше пациентките во период од 6 години. Ние следевме пациентки во тек на 8 години. Значи за да има трудот тежина мора да оставите доволно време да таа терапија што ќе ја дадете, да кажеме, или тој метод што ќе го примените, да видите дали навистина действува и тоа обично побарува неколку години. Ние сме имале вакви пациентки и порано, за жал морам да признам дека во Македонија не секогаш и јас лично може да се искритикувам, а и сите останати не ги собираме нашите резултати, нашите пациенти во една датабаза во која што после може да се искористи тоа понатака за публикување на трудови, меѓутоа и за придонес во научната мисла во светот. Затоа што, например, во групата на пациенти се можда на гинекологија мала бројка, меѓутоа еве сите овие 19 земји, например, да го работат истиот труд, значи истиот тип на пациентки да го барат, ќе дојдеме до многу поголема бројка и заклучоците ќе бидат многу порелевантни. Така, колку е важно научните, односно медицинските трудови да бидат меѓународно видливи? Па и признаени. Како да кажам, тоа е сега на пример битката што се случува со законот за високо образование, за да нас од самиот почеток универзитетот да кажеме биде повисоко рангиран и сето тоа. Јас мислам дека сепак и тоа го кажав и во интервјута таму, дека е многу битно ние им помагаме на пациентите како единка. Значи тоа е исклучително важен дел, значи емпатијата и знаењето стручно што го имаме, да го пренесеме и да им помогнеме директно на пациентките. Меѓутоа науката подразбира нешто друго, да искуствата од сите поединечни пациенти и мрежиме на некој начин во одредени сознанија, во тоа што се нарекува evidence-based medicine, значи медицина базирана на докази, за да можеби третманот го промениме во тек на времето и на овие пациентки им дадеме подобра прогноза, да им дадеме подобар квалитет на животот по интервенцијата. Зошто, например, овој трудот имаше тамо 243 труда, само 18 влегоа во конкуренцијата за финалните награди, затоа што прво темата е многу интересна, затоа што порано овие пациентки, например, кога ќе се установи ваков тип на диагноза, завршува на хистеректомија, односно се вадеше веднаш матката од ризикот од карциномот, опасностите за пациентката, демек не е битно репродукцијата, сето тоа, да постепено со определени трудови кои што порано постоеле, да кажеме, исто во медицината, се докаже дека може со третманот со високи дози на гестагени и со редовна контрола да се доведат во фаза на повлекување на болеста или да кажем исчезнување на болеста и да можат да си остварат репродукцијата, да остварат својата желба да бидат мајки. И тоа е многу исклучително битно. Меѓутоа треба пак, како за се друго, да се ставиме ние во улогата на пациентот, да сме реални и да им ја дадеме реалната информација. Не сите од овие пациентки на крај ќе завршат дека ќе родат дете. Значи, меѓутоа,
тие што ќе се редовно контролираат, а оваа група редовно се контролира, може да заврши да се поврати болеста назад, значи да имаме повторна појава на карциномот. Ние имавме такви пациентки, 2, кои што завршија со хистеректомија, значи иако пробувавме, дававме терапија, едноставно болеста имаше зема замав. Меѓутоа, од друга страна имаме 2 пациентки кои што се трудни, кои што имаат деца или ќе имаат деца во следниот период, за да може да си остварат својата желба. Имавме пациенти што ја пробуваа многу често и се препорачува кај овие пациенти да преидат према асистираната репродукција со надеж дека тоа статистички ќе им даде повеќе шанса да останат бремени и пробуваа да останат бремени, некои не остана, некои се уште во процедура и пробуваа да останат бремени. Така да, како да кажем, а оние што не се тие што се измеѓу, сепак се уште си го имаат органот, си имаат, функционираат нормално како што треба и благодарејќи на редовните контроли се на некој начин дури да речем и повеќе заштитени од оние кои што не одат на контрола. Така да тука медицината, и тоа го докажува и нашиот труд, меѓу другото, дека има отвори една нова врата за овие пациентки, пак ја речам што се релативно млади, неочекувано имаат тешка диагноза, како да се справат со незе, како да еве на некој начин и ја излечиме кај некои пациентки и да имаат шанса да си родат деца, односно да формираат семејства. Професоре, споменавте дека тие доаѓаат на еден редовен преглед и всушност се наоѓа една лоша диагноза. Како се потврдува болеста? Дали со еден обичен ПАП тест, дали со обичен гинеколошки преглед се забележува? Да, ПАП тестот и колпоскопските прегледи гинеколошки фактички го да кажем се насочени према грлото на матката, на оној дел што се наоѓа во вагината. Овој дел се однесува на ендометриумот, всушност во празнината на матката. Таму ние немаме пристап, имаме пристап само со киретажа, што е, да кажем, метода каде што порано се правеше многу често и на слепо вие вадите делови од ткивото кое што го барате низ, да кажем, празнината на матката. Во последниве години, 10 на 20, и овие сите интервенции, поготово кај помладите пациентки, се прават хистероскопски. Тоа значи дека се влегува со инструмент, значи со оптички кабли, кои што се што се случува внатре, тоа е многу мал простор од некој сантим, 2, што постои внатре, го гледате на еден огромен екран, може да точно да видите дали има некои отстапки во самиот ендометриум кои што ви се сомнителни, да ги извадите само тие, посебно да ги пратите и другиот дел да го извадите, да го ресецирате или да направите киретажа да го пратите посебно како дел од ендометриумот. Некогаш дел од овие пациентки доаѓа како за обични полипи, видени кои што би сметале во тек на нивното забременување. На самиот полип, во структурата на полипот е најдено дека постојат преканцерози или аденокарцином. Имавме пациентки кои што, например, еве кај што да спомнам дека и тоа е како опција, ама важно дека пациентката знае и доаѓа на време во ран стадиум на карциномот. Тоа е многу битно. Значи мора болеста да е диагностицирана во рана фаза за да може да се зачува плодност, односно фертилитетот. Затоа што условно кажано овие пациентки се сега во овој момент, сем тие што им се врати болеста и мораше да бидат оперирани, нормални здрави пациентки. Значи, немаат сите деца, меѓутоа се здрави пациентки кои што си одат редовно на контроли. И тоа е една голема привилегија. И се сеќавам дека и тука сме зборувале со вас. Многу е битно на време кога ќе се откријат работите. Значи, они ги откриле случајно бидејќи одале на контроли затоа што сакале да останат бремени. Тоа е интересниот момент тука, за нивна жал искочило дека се работи за карцином. Кога споменавте пациентките да бидат релативно млади, што тоа значи, на која возраст би се применил овој пристап за зачувување на фертилитетот? Па обично нашиве пациентки доаѓаат измеѓу 30 и 40 година, иако имаме тука пациентки што се и со помалци од 30 години. Значи 27-29 години, меѓутоа повеќето се измеѓу 30 и 40 години, затоа што за да се постави диагнозата прво на инфертилитет, значи за да влезат во процедурата за да се истражува инфертилитетот, треба да помине барем 1 година од незаштитени сексуални односи, обично они имаат година-2, меѓутоа и при тие исследувања веќе се знае да се види дека нешто има некаква си промена во ендометриумот. Диагнозата, тоа што ме прашавте преска, се поставува исклучиво со хистопатолошка диагноза од страна на колегите од патологија, значи со правење на тие пресеци, разгледување на клетките и на дали постои каков тип на инвазија. За среќа овие се рано откриени, па се само на ендометриумот останати промени и не навлегуваат подлабоко за да мора веднаш да се преиде, да кажеме, на оперативно лекување, односно на ампутација.
Како реагираат пациентките кога сваќаат дека може да се зачува нивниот фертилитет, нивната плодност и да се реализираат во мајчинството и покрај тоа што имаат една ваква онколошка дијагноза? Тоа е кај овие пациенти секогаш од двете страни тешка психолошка, да кажам, приказна. И затоа треба докторите и сестрите и сите што работат на нашите одели и на онколошки и на инфертилитет се многу сензибилизирани кон пациентите, затоа што од една страна они прво се соочуваат со дијагнозата на инфертилитет. Дали ќе имам деца, ќе немам деца. После кога се открие дијагнозата дека имаат карцином или некоја тешка форма на преканцероза, се во недоумица сега што? Се боревме за децата, а сега се бориме за мојот живот. Ние тука ги смируваме дека тоа не е, значи е ран стадиум, дека може да се проба, доколку пациентката не сака, може и да се оперира веднаш. Меѓутоа, може да се проба и они сите сакаат да пробаат. Мислам дека до сега немаме пациентка што одбила да го проба третманот, затоа што тој функционира. И тука се соочуваат со она друга фаза, балансирање измеѓу самата болест и измеѓу желбата да се остане бремена. Значи, сме имале многу различни пациентки, сега имаме пациентка која што е актуелно трудна од тие, која што секогаш е весела, расположена, не се секира, доаѓа на почетокот контролите хистероскопски се на 3 месеци, потоа се разрачуваат на 6 месеци, потоа пациентката ако остане трудна ја пратиме бременост, ако не остане се прави на година дена контрола, доколку нема отстапки во ултразвукот. Меѓутоа, значи релативно често ги гледаме пациентките, некои доаѓаат весели, некои цело време доаѓаат многу потиштени, што ќе биде сега на оваа хистероскопија. Сега да не се врати болеста, да не они се оптеретени сега полека со болеста повеќе него со желбата да останат бремени. Иако морам да признам дека преовладува чувството дека се надеваа дека ќе помине болеста и поминува кај најголемиот дел од пациентките, значи некаде кај 70-80% од пациентките во оној период кога се во репродуктивна фаза и кога ги следиме, болеста всушност на некој начин ние ја излекуваме со оваа терапија, а не остануваат сите трудни. За жал и во светските резултати некаде околу 20 до 30% од тие пациентки ќе останат сами бремени. Сме имале пациентки кои што биле многу свесни за тоа што им се случува, се релативно млади, кои што си аплицирале и влегле во поставка и за посвојување на децата, напоредно со ова пробување, и во меѓувреме имаат и посвоено деца, знаејќи го статистички колкав е процентот на шансата, односно да останат бремени. Професоре, каква терапија е ова? Ова е гестагена терапија, големи дози на медроксипрогестерон ацетат. Таа е хормонска, не се пие, орална е терапијата, хормонска е терапијата, делува во тие високи дози во кои што ги има. Има, да кажем, дел од научните трудови кај што се поставува и хормонска спирала во натрешноста на матката, да има двојно дејство на прогестеронот, и значи орално и системско дејство и локално дејство. Ние досега немаме такви пациентки, мислам дека и во трудовите во светот некаде отприлике процентуално тука се движат процентите на бременост и на, да кажем, излекување условно речено на карциномот. Иако литературата, пошто ние во овој период кога се во репродукција им даваме шанса, вика дека ако се повтори болеста или се приближуваат во периодот на перименопауза, менопауза, кога веќе и шансите да останат бремени се помали, се препорачува да се направи, значи, превентивно хистеректомија. Ќе ги вклучиме гледачите од овој момент. Почитувани, емисијата е контактна, телефонскиот број на телевизија Телма е веќе испишан на екранот. Можете да се вклучите во програма со ваши прашања, можеби и некакви искуства поврзани со сето ова за кое што говориме. Докторе, зарем не е оваа болест, карцином на ендометриумот, почесто присутна кај повозрастните жени? Или беше резервирана за периодот на менопауза? Сега карциномите, да ви кажам, многу знаат да флуктуираат. Имаме и цервикални карциноми во многу рана возраст, имаме и аденокарциноми во рана возраст. Генерално, како дојде идејата, баш да го преточиме во научен труд ова што го работиме, организиравме и бевме дел од една голема меѓународна група за ретки гинеколошки карциноми, каде што баш оние карциноми што се, да кажам, присутни во помалку од 6% како редок ентитет, се нарекуваат ретки гинеколошки карциноми. Ендометриалниот карцином е многу релативно честа патологија, значи после карциномот на дојката од гинеколошките е најчест, меѓутоа е резервиран за повозрастната категорија. Автоматски оваа категорија кај што
се јавува кај помладите пациентки, спаѓа во друг тип на лекување, да кажеме скроз, иако во иднината веројатно лежи во генетското испитување на самите карциноми, значи какви типови на генски експресии тие имаат и на самиот имунолошки систем на пациентот, односно пациентката што се лекува. И тука е многу интересно и тоа за нас беше и за тоа треба ние да се зближиме со светската, со европската медицина, дека на пример има одредени типови на карциноми, кетиците на прв поглед тие се сите исти, не веќе се стратифицираат врз база на генетската експресија, терапијата кај едните го излекува карциномот, на пример хемотерапијата или биолошката терапија, кај другите не само што не го излекува, го разранува имунолошкиот систем на пациентот и му прави полошо, условно речено, на некој начин му штети. И има третата категорија, на пример, во дел од овие ендометриални карциноми, кај што давањето на терапија сама по себе не е толку добро, меѓутоа ако се додаде адјункт, ако се додаде уште еден дел, значи двојна терапија да стане, ефектите се исклучително добри. Нашата популациона група со која што јас работам, значи јас не работам иначе со карциноми, тоа си го работат колегите што се специјалисти по гинеколошка онкологија. Нашата група има среќа што е помлада, имунолошки е здрава, спремна и она што е најважно од се што го реков, што карциномот се открива рано. Доколку се открие покасно, тука веќе и медицината е условно речено немокне. Тогаш веќе борбата е за животот на пациентката. Што значи тоа рано? Колку рано? Дали треба да бидат премалигни лезиите, односно лезиите да водат кон малигнитет или да биде во ептен почетна во оваа фаза? група имаме аденокарциноми класични, меѓутоа се ограничени, не се навлезени во зидот на матката, се ограничени чисто на ендометриумот. Значи има и целосни карциноми, значи не се само тешки лези, него баш целосни карциноми присутни, дијагностицирани и докажани. Оно што е многу битно, ја би се навратил за малце околу самиот настан, да кажем, и околу научниве трудови. Ние и таму со колегите, една од колешките која примаше наградата, рече, многу сум среќна овде што седам во оваа преубава сала со сите овие убави и паметни луѓе кои што се бават со наука. Средбата не е ова толку компетитивна, значи од сите тие трудови, прво, како што рече и претседателката на Словенија, сите се победници што се таму. Тоа е едно. Второ, отвара можност да луѓето се запознаат меѓу себе, иако е релативно кратко времето, да почнат можеби да размислуваат и за заедничка соработка. Трето е многу битно дека фирмата почнала да размислува дека е многу битно да се препознае и да се признае научниот труд на луѓето и да се стимулираат што повеќе луѓе, и помлади и повозрасни од сите категории, да она што го работат и што го работат совесно и како што треба согласно упатствата да го публикуваат. Во тој случај ние фактички даваме по едно камче, ставаме во мозаикот на светската медицина и на доказите и наменувањето на терапијата кај сите овие пациенти, односно сите оние работи што ги лекуваме. Имаше многу интересни истражувања и на генетско ниво, и на ниво на инфламаторни параметри, и на ниво на практична работа на тие делови во анестезија, како да се интубира мало дете кога се прават операции на аномалиите на максилофацијалниот дел. Имаше навистина интересни трудови и тоа е секогаш е богатство да се движите меѓу такви луѓе, да комуницирате со нив, да видите они што создале и навистина сум благодарен што оваа година бев и јас дел од тие луѓе. Ова воедно е поттик и за докторите да се занимаваат со истражувачка дејност, односно да работат медицински трудови, покрај тоа што секојдневно се во контакт со пациентите. Апсолутно. Само да ви кажам, многу е тешко, тоа ме прашува одмah и другиве колеги која дознаа околу наградата и сега примав доста честитки. Значи, објава на труд во вакво списание со таков импакт фактор, за жал, е и финансиски многу захтевно. Ние тука пак речем беше дел од еден поголем проект, инаку, например, труд да се објави во ова списание е негде околу 3390 евра. Значи, тоа е сериозно оптоварување со оглед на, да кажам, нашите примања и нашите услови тука. Не само што треба научно да е добро поставено, што е основното што се гледа, има и своја финансиска импликација. И за тоа при самото, да кажам, и бодирање и гледање, различните земји различно имаат финансирање на своите научни трудови, кои што ги објавуваат. Например, една Австрија има огромни фондови за наука, за истражување, и тоа го спомнав исто и таму, дека треба ние да си одбереме кои се за нашата популација, за нашава, да кажам, земја,
некои суштински исследувања кои што треба да ги направиме и на тие да се посветиме да инвестираме, но и да се вклучиме во поголеми групи на меѓународни организации кои што истражуваат одреден проблем, за да може да се вклопиме во тој дел и финансиски околу објавување на трудовите, меѓутоа околу да кажам искажувањето на своите резултати на повисоко ниво во трудови со повисок импакт фактор. Значи комплексен е целиот процес и е неопходна меѓу другото финансиска поддршка. Апсолутно, меѓутоа ја мислам дека основата лежи во самиот човек. Ние веројатно треба да ги се сите во една трка по пари, да работат во приватни болници, да заработуваат пари, да имаат ова, да имаат дома, да си обезбедат услови, како што и семејството е дојдено на некоја листата на приоритети, дури на 4-то место, за жал, и затоа имаме ваков демографски пат како што имаме во сите простори, да кажеме, на Европа, не само во Македонија, и работата на науката, на научните трудови е исто во драстичен пат на листата на приоритети, затоа што сите вика, тука немам ја што да правам, тоа е тешко, и навистина тоа е тежок процес. И бара следење, и бара ангажман, и бара мислење, и бара да прочитате многу други трудови на истата тема, за да може всушност вие да дискутирате на таа тема и да бидете експерт, условно речено, во областа и да може да се допишувате и да комуницирате и да дебатирате со другите колеги од целиот свет. Тоа е многу битен параметр и тоа треба ние да им го дадеме на младите. Јас имав среќа, стално сум бил радознал по природа, меѓутоа да кога бев студент на прва година, професорката Костадина Корнети Пекевска ми беше ментор на првите научни трудови кои што ги праќавме на студентски научни конгреси во Турција, во Германија, на конгресите во Истанбул и во Берлин, бев тогаш со моите драги колеги. Значи да почнете да размислувате како се создава еден научен труд. Не е тоа денеска се на условно речено множат научните трудови и сите сакаат заради одредени листи, универзитетски успеси, овоно да имаш се повеќе доктори на науки, се повеќе научни трудови кои што се објавуваат локално, меѓутоа ако ја погледнете суштината на овие научни трудови, никогаш не ги исполнуваат ни основните научни стандарди. Меѓутоа тоа е еден затворен круг, да кажеме, во кој што ние живееме. Кога ќе излезете надвор, ова е награда во која што има меѓународно стручно жири, вие не може да имате стриктни критериуми за бодирање во зависност каков тип на студија, например. Колегата што беше другиот имаше рандомизирана, контролирана студија. Тоа се студиите кои што се најценети во таа пирамида. Што значи рандомизирана? Па тоа значи дека во основа ни докторите, ни пациентите не знаат каков тип на терапија примаат. Значи таа задоволува одредени етички стандарди, се групираат во групи определени кои што се стриктно, да кажем, определен врз база на одредени критериуми кој смее да биде вклучен во таа група и кој треба да биде исклучен. За да нема бајас, за да нема, да кажем, покажување на погрешни параметри, односно трудот на крај да не доведе до погрешен заклучок. Тоа се најценетите трудови и најдобро, да кажем, прифатени во научните списанија и во научната јавност. И тие резултатите од тие трудови, од такви рандомизирани контролирани студии, доколку има повеќе такви, се прави нивна мета-анализа или систематски ревју и тогаш се доведуваат сериозните заклучоци врз кои што ние работиме всушност. Значи ние не работиме ова што сме го правеле врз база дека нас ни текнало, сега ќе експериментираме. Не, ова се трудови кои што се направени, ние влегуваме во играта и покажуваме дека тоа функционира. За жал, главните истражувања доаѓаат, да кажеме, пред се од богатите земји, кои што навистина на и кога ќе видите Нобеловите награди, сите тоа што функционира, тоа се веќе на генетски ниво се гледаат, се истражуваат факторите како се функционираат работите во медицината. Затоа што замислете прв пат некој која посакал да даде гестагени во високи дози за да не се извади матката кај оваа млада пациентка, сигурно кој вика ова не може вака, ова треба да се испита он. Еве, ние го испитуваме и ние сме сега едно камче во сите тие испитувања што викаме да може. Така. Значи ние не сме првото камче, пошто сме у Македонија, меѓутоа сме едно камче кое што потврдува дека може и дека можеме на овие жени да им дадеме надеж и да им овозможиме на еден дел да имаат здраво за сликата семејство. да се склопи секогаш се потребни сите камчиња од мозаикот. Затоа треба труд и вложување од различни експерти во Така е, сето ама ова. видите вие и еден Ајнштајн кој поставил својата теорија, на крај сите викале тоа може, не може она, па како беше овој филмот Енглезот отиде у Јужна
Африка со специјално снимање на специјален ден да докаже дека теоријата негова е исправна. Така да ми е зборот, некојаш може некој да е еден креатор на идејата, некој друг да ја потврди. Значи и тоа и тука има различни феномени. Или на пример сега имаше интересен состанок во Белград бев веднаш после тоа. На пример трудот за штетноста на пушењето цигари, значи е една голема обсервациона студија, значи со понизок квалитет од овие рандомизирани контроли, правена на доктори. И тоа одамна, негде таму 60-тите години на минатиот век. Значи во која што ствари штетноста на цигарите толку јасно е видена, меѓутоа луѓето се сериозно следени по сите параметри. Колку пушеле, како седеле, на кои години, какви типови на карциноми и заклучоците се дека огромно е, значи 10-кратно поголема шансата за заболување од рак на белите дробови, меѓутоа други карциноми, тоа се повеќе се потврдува, сега и кај цервикалниот карцином исто се повеќе се зборува дека никотинот и штетните материи од цигарите влијат на појавата на цервикалниот карцином. Значи, поврзано со гинеколошкото здравје, така? Да, апсолутно, апсолутно. Меѓутоа таа студија која е направена, после тоа, чисто да објасниме како функционираат работи, сега веќе вие не може да правите вакви студии на тие пациенти, затоа што не е етички вие да им даете на тие пациенти на едните да пушат, а другите да не пушат, кога знаете дека тоа е штетно. Значи не може да ги вклучите во студија. Вие повторно може да се следат такви обсервацијски студии кои што ќе кажат, ќе го потврдат тоа првото дека на вистина, и тоа се гледа и во праксата, тие што пушат цигари, зависно од бројката на цигари, од годините, од другите параметри што ги имаат, се поизложени на ризик од карцином. Професор, да се навратиме малку на вашето истражување, односно на вашиот труд кој што е поврзан со зачувувањето на фертилитетот кај жените кои што имаат ендометриален карцином. Што се случува откако жената ќе роди, ќе се породи? Еве има две жени кои што успешно се реализирале во мајчинството. Што потоа? Сега со едната пациентка баш разговаравме дали сака втора бременност. Во моментов не е уште спремна, да доаѓа на контроли, има редовни менструални циклуси. И баш тоа ме прашуваше, викам сега ќе направиме, пошто се разречуваат после контролите, кога ќе помине некое време без болеста, веќе рачунаме дека е во безбедна зона. Теоретски таа пациентка може да си продолжи да живее така со тој утерус, значи со таа матка понатака. Пошто сепак постои некој мал процент на ризик, значи таа ќе доаѓа на контроли, може да се прават хиретажи или хистероскопии еднаш во годината, еднаш во 2 години и зависно од годините на пациентката може да се направи хистеректомија. Не мора по секоја цена да се отстрани матката, не. Не. На пример, што ќе ви даме на друга споредба, исто на пример каква шанса добиле пациентките што се родени без матка. Има конгенитална аномалија или од X причини некојаш матката може и да се извади, ама пред се во категоријата на пациентки што се родени без да имаат матка, значи они имаат дел од вагината, имаат јајници, меѓутоа оној централниот дел го немаат. Професорот Мац Бронстром, кој што беше наш предавач пред 2 години тука, и сега баш и со него се сретнавме на минатиот конгрес во Рим, измисли метода која што на почетокот на сите им се чинеше чудна дека може да се трансплантира матка. И таа матка да биде способна да роди дете. Веќе има таму од донор. Од донор. Добра. Донор во неговата студија прва што е објавена пред 10 на години повеќе, фактички обично биле мајките на овие пациентки, значи матката може да е од повозрасна жена извадена, може и од помлада, некојаш биле пријателки, некојаш биле сестри. Сега се зборува поново време дека и од кадавери, значи може теоретски да бидат. Дури он зборуваше на последниот тој конгрес дека можеби и да се реупотреби истата матка доколку правилно се направи операцијата. И ви имате една ситуација што тогаш сите викале тоа нема шанси, на крај имате негде околу 100 деца родени од тие матки. Меѓутоа таму на пример важи друга процедура, дека од кога ќе роди пациентката деца, има една пациентка и 2 родено со истата матка пресадена. Кога ќе роди пациентката дете, односно ќе заврши со репродукцијата, дека матката во текот следните 5 години се вади. Значи кога ќе роди ќе се извади. Да, и потоа ако сака повторно
повторно ќе се направи? Не. Кога ќе заврши, толку ако она реши да има едно дете, си роди дете и толку ако реши и успее да има две деца, што се случило во еден случај, тогаш тие две деца и после матката се вади. Ама зошто се вади? Затоа што они примаат имунолошка терапија заради трансплантацијата. Значи тоа се други ризици што условно речено да кажеме постојат во оваа категорија нашава, не мора неминовно да се вади, порано вика да се вади можеби веднаш и сето тоа пошто постои некој ризик. Сега се ставовите поделени. И баш тоа е, на пример, тоа е едно камче, ние овие пациентки ги следиме 8 години. Ќе ги следиме можеби веќе 8 други. Можеби следниот труд со оваа група на пациентки ќе докаже дека матката може треба да се вади или може не треба да се вади. Значи, сакам да ви кажам колку е науката е динамична категорија, нешто што важело порано, не важи сега, нешто што важи денес може нема да важи утре или можеби ќе се најде друг тип на терапија. Така, постојано работите се менуваат и затоа во медицината е неопходно постојано да се следат нови достигнувања и да се учи. Да. Па на пример еве вакцината за ХПВ. Сме збореле и со вас тука и сме збореле и на други места. Тоа де факто е на некој начин вакцина што штити од рак. Значи вакцината се бори против вирусот, значи го јача имунолошкиот систем, а вирусот е тој што предизвикува во 95-98% случаи рак на грлото на матката. Или рак на, не знам, пенисот, на анусот, на орофарингсот, на гласниците, на сето тоа. Меѓутоа, вие и веројатно во тој правец ке се движи ние да знаеме што е причината. Не знаевме пред 29 години што е причината за цервикалниот карцином и имаше многу шпекулации вака да се од која знаеме и за релативно кратко време дојде вакцината, значи бројките драстично паѓаат, преку 90% се намалува инциденцата во земјите кај што има, да кажеме, реална суштинска вакцинација од преку 90%. Професоре, сметате ли дека ваквите настани, како што беше во Љубљана, представуваат поттик и за останатите доктори да се вклучат во научно-истражувачка работа? Па јас искрено се надевам. Не можам да речам 100%. Еве ќе видиме каков ќе биде одзивот. Сум пријатно изненаден од одзивот на јавноста околу овој избор сега оваа година, околу нашиот труд што се појави таму. Мислам дека тоа секој ваков настан би представувала еден поттик за сите да пробаат еве и тие да направат да го сублимираат некако своето работење во соодветен научен труд. Времето, јас тоа многу одамна сум го слушал и го зборувам на нашите состаноци и на како уште од студент можеби, еве од студент од таа среќа што сум имал да работам и да читам на таа тема. Помина времето на тоа јас ќе ви кажам како треба. Значи, по моето искуство вака треба. Вие може да го земете и најискусниот доктор, пример, не знам, у Македонија што има најголем број на операции, по моето искуство најдобро е тоа и тоа. Тоа не постои во медицината. Во медицината постои само точно евидентирани и базирани податоци, односно заклучоци. Он, ако ги собирал во тек на својот работен век, сите пациентки кои што направил одредена операција, ги следел година, 2, 3, 5, па каква терапија примале, па кои други, они ги викаат co-founding фактори, значи кои други фактори влијаеле на самите пациенти, тогаш може да зборуваме кој метод е најправилен. Тие во градацијата, како што во трудовите овие рандомизирани студии се највредни, така и во градацијата на докази, приказката дека одреден експерт кој ќе рече ја мислам тоа е најдобро, се со најниско ниво на докази. Значи највисоко ниво на докази се систематските, да кажам, истражувања, одно систематик ревју. И денешната емисија да заокружиме со симптомите, односно ние црвени знамења или пак аларми што треба да се вклучат кога ќе забележиме нешто што би можело да укажува на карцином на ендометриумот. Или е тоа болест која што не се разбива со очигледни знаци, симптоми? Ова е пак специфично, сега ќе се вратиме тамо на еден круг на почетокот на мавец. Најчесто овие пациентки доаѓаат во перименопауза или во менопауза, да кажеме, каде што после некој период на немање на менструација ќе се појави некоја сокрвица вагинално. Сукрвица? Да. Не класично крварење или може да има? Не, сукрвица, нема тоа, некои имаат и повеќе, ма обично има некоја сукрвица, тоа е веќе одма аларм, црвен аларм да кажеме, да веднаш се јават кај својот доктор и обично тоа значи правење на експлоративна киретажа фракционирана, за да се исклучи или докаже постоењето на болеста.
Меѓутоа подобро е, тоа е да кажам алармот и пошто за среќа пак е овие кои ќе прокрват и некако се фаќа болеста во порана фаза. Кај тие што немаат среќа да прокрват, него често доаѓаат и во подоцнежната фаза, кога веќе имаат и асцит, кога веќе болеста се, да кажам, проширила, метастазирала во телото и веќе доаѓаат во она потешка категорија на пациенти, кај што навистина ние све правиме и онколозите, меѓутоа тешко е да се дојде до излекување. И најдобро од све е да се оди редовно на контроли, да се контролира ендометриумот во таа фаза. Овие нашиве пациентки, зборам, за помладиве пациентки, никако не можеле да знаат дека имаат карцином, значи ни типа ние сме претпоставиле дека имаат карцином, меѓутоа од стапката во тоа што ни се чинило ендометриумот дебел, дека ни се чинило дека има некоја полипоидна формација во на све и последователно на тоа правењето на хистероскопија и докажување на болеста е правиот пат по кој што тие треба да се движат. Значи редовни контроли. Редовни контроли гинеколошки, нешто што помладите ми се чини дека го прават, за повозрастните е еден апел да одат на гинеколог и покрај тоа што откако ќе родат или пак ќе им заврши менструалниот циклус, ретко тоа го прават. Да. Ви благодарам многу за вашето денешно гостување во Телма амбуланта и честитки уште еднаш. Благодарам. Почитувани, тука ја завршуваме денешната емисија и ви посакувам пријатен ден.